Ова беше година исполнета со големи, сериозни, тешки последици од пандемијата. Ова беше година која исто така ја одбележаа низа други кризни состојби, вонредни состојби за човекот, за човечката цивилизација низ целиот свет, а тоа беше и една ситуација, состојба во која имавме трагични последици од ова тешка пандемија, меѓутоа и трагични последици, сериозни последици по општеството, по политичката култура, по јавноста, воопшто и од инфодемијата. А тоа е состојба во која дезинформацијските кампањи го загрозуваа животот на луѓето на различни начини, ја загрозуваа стабилноста и безбедноста на државите и го успоруваа текот на активностите, на операциите потребни за да се бориме против COVID-19. Ова беше година во која ниту војните, ниту терористичките напади, крвавите терористички напади не го одминаа новинарскиот, односно агенцискиот тикер. Видовме многу трагични последици од тоа што подразбира една војна или пак терористички напади. Тоа што ја одбележа оваа година, исто така може да се каже дека се и низа други подобри околности. Во целата неволја видовме една многу силна потреба на човекот да се солидаризира, да помогне на другите. Тука завршуваме една година во која солидарноста, човечноста, хуманоста се покажа дека се уште се дел од човечката цивилизација. Тоа го видовме и во рамките на Европска Унија, го видовме и во рамките на секоја држава посебно. Видовме низа примери, безбројна низа примери од тоа како луѓето кои на различни позиции на кои се наоѓаат во својот живот, во општеството, со различни потекла, покажа една силна човечна димензија, една потреба да му помогнат на другиот. Многу луѓе покажаа дека се всушност херои и хероини на денешницата. Нема потреба да бидат под светлината на рефлекторите за тие да ја покажат својата човечност и за тоа треба да им се оддаде признание. Најголемо признание во текот на изминатата година треба сепак да им се даде на сите кои се поврзани, на сите кои работат во здравствениот сектор. Доктори, медицински сестри, медицински персонал воопшто. Се разбира, не помалку, пожртвуваност и храброст покажаа и многу други луѓе кои работат во други сектори. Мислам дека е добро што имаме една ваква тема во која што барем ние овде во здравствениот сектор можеме конечно да почнеме да зборуваме и за некои други планови и програми надвор од овој дел што значи справување со ковид кризата. Несомнено е дека таа борба ќе продолжи и на почетокот на следната година, иако сега во овој момент тенденциите се такви да бројките укажуваат на тоа да епидемијата на некој начин спаснува, помалку пациенти во болниците, повеќе термини за тестирање, се повеќе слободни болнички, кревети, дури некои одделенија веќе ќе се вратат во стариот предходен нормален режим на работа. Меѓутоа тоа не значи дека ние целосно ќе се опуштиме, сепак ова борба до сега не научи дека вирусот е многу непредвидлив и дека може да се случат изненадувања и понатаму и не мораме да бидеме спремни. Во таа смисла, почнавме со зајакнување во рамките на здравствениот систем во еден дел кој што значи справување со пациенти со COVID-19, меѓутоа еден многу специфичен дел заради тоа што овој тип на пациенти практично бараат интензивно лекување. А да се зајакнат здравствените институции, јавно-здравствените установи во делот кој што значи интензивно лекување е навистина најкомплексниот и најтежок дел заради тоа што тој тип на лекување бара најмногу и експертиза, и знаење, и опрема. Во таа смисла, конечно, ќе биде завршен овој проект со поставување на модуларните болници, кој што беше одолговлекуван за време на
техничката влада, меѓутоа тие центри ќе се користат не само за третман на ковид пациенти, туку понатаму и за лекување на други пациенти на кои што им е потребно таков тип на лекување, во смисла на централен довод на кислород, најсовремена опрема, многу од болниците ќе добијат опрема каква што до сега никогаш немале, ехо апарати, најсовремени дигитални ренген апарати, така да останува здравствениот систем целосно спремен, кадарот исто така, практично со тие листи на ротација посветени на третманот на ковид пациенти. Секако размислуваме и за другите сериозни проекти. Продолжува вложувањето во примањето на здравствените работници. Сега добиваат награда сите кои што работеа со ковид пациенти, понатаму работиме заедно со синдикатите, заедно со здруженијата на анализа на тоа колку и како да инвестираме во делот на примањето, дежурствата и така натаму. Продолжуваме со опремување на болниците. После навистина долг период ќе се опремат болниците во Струмица, новото крило, болницата Свети Разма во Охрид и ургентниот центар во Тетово, за што се обезбедени финансиски средства. И со ова, конечно, се заокружува еден процес со кој што на граѓаните, жителите на сите овие региони, а ова се многу големи региони и овие болници обслужуваат и даваат многу специфична услуга, која што на друго место граѓаните од тие делови не може да ја добијат. Например, кардиолошката во Струмица, специфичната ортопедска во Свети Разум, Охрид, ургентниот центар во Тетово, едно огромно подраќе, огромен број на жители, конечно ќе може тука, многу близко до своите живеалишта, да добијат соодветно квалитетна здравствена заштита. За прв пат, магнетна резонанса ќе добие Струмица, ќе добие Охрид, ќе добие Прилеп и ќе добие Гостивар. За прв пат, компјутерска томографија добива Кавадарци, добива Гевгелија. Веќе доби компјутерска томографија болницата во Струга. За прв пат компјутерска томографија добива болницата во Кичево. На некој начин, целокупниот овој дел, пристап до радиолошка услуга на пациентите кои што мора да патуваат до Скопје во 2021 година, ќе биде целосно решен, а ние продолжуваме со проектот за целосно заокружување на овој дел на радиолошка услуга, што ќе значи и мамографија и обични ренген апарати, со што целосната таа услуга ќе добиваат пациентите во рамките на болниците во кои што региони ги покриваат. Продолжуваме со рационализација на институциите, со фузијата на општите болници со здравствените домови таму каде што е тоа можно и потребно. Заради тоа што фузијата на здравствен дом со болница се покажа како еден многу практичен модел, се искористуваат целосно ресурсите, се искористуваат капацитетите и технички и возила и така натаму, и сето тоа на пациентите ми улеснува пред се услугата итна медицинска помош. Продолжуваме со системот на инвестиции и во луѓето, посебно у лекарите, медицинските сестри. Понатаму во делот на инфраструктурата со реновирање и енергетска ефикасност на огромен број здравствени домови, болници и така натаму, опремување на истите, службата за итна медицинска помош и сите овие политики кои што значат навистина еден инклузивен процес со вклученост на сите чинители, заради тоа што очигледно е дека само таквите политики даваат резултат. Мора сите граѓани да знаат дека институциите се отворени, дека може да окажат своето мислење, барањето да во пречките кои што се соочуваат во нашите институции да дојдат да го разрешиме, и тоа го правиме дури и на микрониво, на секојдневно се решаваат такви проблеми, така да продолжуваме со истиот начин на функционирање. Без разлика дали станува збор за економска помош, дали станува збор за друг тип на социјална помош или за здравствена мерка, несомнено COVID и во 21-ва ќе биде тема број 1. Од кризните комуникации или од вонредните, мислам дека односите Северна Македонија-Бугарија ќе продолжат да бидат во врвот на интересот на јавноста, на медиумите и на политичките случувања, особено бидејќи се поврзани со почетокот на преговорите на Северна Македонија со Европската Унија за членство во Унијата. Очекувам во 21-ва да почнеме преговори и да имаме масовна комуникација, интензивна комуникација околу стартот на преговорите, што би рекло во почетокот, првиот период од годината, повеќе информации во јавност околу преговорите меѓу Северна Македонија и Бугарија.
со надеж дека ќе биде постигнато решение, информирање на граѓаните околу самото решение и понатаму околу стартот на преговорите. И тоа е околу оние, да речеме, кризни или теми кои што не се најпосакувани, се разбира, освен стартот на преговорите, се друго, и ковид, и проблемот со Бугарија, не е нешто кое што некој го планирал, нешто кое што посакуваме да го има војте. Сакаме тие работи што подскоро да останат зад нас. Велам дека фокусот ќе биде на овие две теми, но и на справувањето со дезинформациите кои што произлегуваат од овие две теми и со овој негативен феномен во обштеството воопшто. Ние како влада планираме во 21-ва сериозно да и понатаму сериозно се занимаваме со спречувањето на ширењето на лажни вести, односно пружање отпор кон феноменот дезинформација во соработка со нашите стратешки сојузници, со НАТО, со другите влади на земјите членки на ЕУ и земјите членки на НАТО. Најавивме веќе и планираме тоа да го спроведеме во 21-ва веќе да се најдат начини медиумската писменост да стане полека дел од образовниот курикулум. Тоа е дел и од новата образовна реформа која што се најавува, која што е и тоа како од интерес на јавноста. Ке продолжиме да ја спроведуваме стратегијата за транспарентност. Користам прилика за цивил ексклузивна информација дека и за мерењето за 19-та, кое што е објавено пред неколку дена, Сдруженијето регионално Action Southeast Europe ја бележи Северна Македонија, односно владата, извршната власт на Северна Македонија, на првото место по отвореност во споредба со земјите од регионот. Ние овој престиж го држиме уште од 17-та, откако дојде до политичка промена на власта. Северна Македонија од последна стигна на прво место по отвореността. Се мери транспарентноста на владата, се мери достапноста, престапноста. Имаме чест да бидеме први по регионот по транспарентност, отчетност и отвореност. И не е лесна задача да се задржи ова прво место и да се обезбедува таа активна транспарентност и понатаму. Во 21-во очекувам сериозно да биде третирана темата во јавност, темата прочистување на судството. На крајот на оваа година ќе биде презентиран концептот, кој што верувам дека правосудните органи кои го креираат, тие треба и да го одобрат и усвојат и да видиме конечно конкретни разврски поврзани со одвојувањето на нечесните од чесните суди во 21-во. Друг важен проект, важна тема која што е од највисок интерес на населението, би рекол повеќе деценијски интерес на населението, е пописот. Планирано е во април, значи пролетта да се спроведе пописот. Тоа е најважната статистичка, може би повеќе статистичка операција за земјава. Немаме спроведено попис повеќе децении, би рекол. Повеќе од една деценија немаме спроведено попис, а податоците од тој попис се и тоа како важни за проекциите за развој на државата, пред се економски и социјални, се развија многу помалку политички. Друга тема која што несомнено ќе се наметна е економска, е тоа ние го викаме новата македонска енергетика. Пред нас се сериозни процеси за гасифицирање на земјата. Во 2021 се очекува да почне изведбата на секундарната мрежа за десетина македонски градови. Значи, ќе почнат да се подготвуваат планови ќе тргне реализацијата на поставување на цевките за газ кои што стигаат до домакинствата во десетина македонски градови и тоа е навистина мислам дека е за одбележување и треба да се нотира. Ќе се зголеми бројот на фотонапонски централи, на фотоволтаици кои што го користат сонцето како извор на енергија за производство на струја. Ќе се зголеми бројот на поставени ветерници во Северна Македонија и навистина мислам дека еден нов економски енергетски бран кој што е во корист на животната средина во исто време. Оно со кое што ќе се соочиме пред наредната година е со нашите три предизвици. Обезбедување на автоматска обработка на процесите овдека во нашата институција, тоа е оној фамозен софтвер што веќе третата година ќе почнеме да го зборуваме, за кој што еве неодамна пред 2-3 дена добивме согласност од владата за повеќе наменска повеќе годишна јавна набавка и се надевам дека тој процес ќе го завршиме. Понатаму вториот предизвик ни е до екипирање и тој предизвик некако
со некоја динамика ќе го решиме, бидејќи за првата половина од годината добивме согласност од Министерството за финансии да вработиме 8 нови вработени, а нашето барање беше 16, па се надеваме дека ќе ни одобрат и во втората половина на годината да се доекипираме со тие што преостануваат. И она секако што е многу важно е обезбедување на соодветни просторни услови. Како што знаете и сами, до ден денеска тоа прашање не се реши. Иако имаше предходната година ова време донесена одлука од страна на владата дека Државната комисија треба да се пресели во просториите определени за тоа. Знаете како беше испадна ситуација со ковидот, се пренаменија средствата и ние останавме без простор. Во разговор со министерот за финансии, со министерот за правда, добивме уверување дека нема никакви можности државата да одвои пари за да се купи тој простор за нас и поради тоа ние се одлучивме на друг чекор за реконструкција на овој простор што тука го имаме. Меѓутоа, за жал, морам да кажам и да констатирам дека во меѓувреме државата нашла пари да го откупи тој простор и да го додели на други институции и ние некако се чувствуваме изиграно. Прво што започнавме, уведовме пракса на интензивна координација и меѓуинституционална комуникација на едно место на сите институции, надлежни токму за борбата против организираниот криминал и корупцијата. Од одржаните работни состаноци со сите институции заеднички детектиравме многу слабости и проблеми на кои што ќе работиме во периодот што следи, а истите се провлекувале со години, но и влијаеле врз забавување на процесите и недоверба на граѓаните во институциите. Како што се недоволната кадровска екипираност, неефикасната дигитализација, отсуството на меѓуинституционалната размена на документи, на податоци и информации, битни за сите процеси. Затоа, со поддршка на USAID, започнуваме проект за подобрување на платформата за интероперабилност. Со тоа ќе ја подобриме поврзаноста на институциите и нивната меѓусебна размена на сите информации и податоци. На тој начин ќе се забрза и процесот на постапување и решавање на предметите, што е од интерес на граѓаните и на државата севкупна. Инспекцијските служби се важен контролерен механизам за спроведување на законите, на уредбите и на протоколите. Затоа воспоставивме интензивна координација со инспекцијскиот совет. Во насока на поефикасни контроли, со законските измени ги зголемивме надлежностите на сите инспекцијски служби. Новите измени ја оправдаа целта, а резултатите се видливи. Новиот контролен механизам, кој што го имаат сега инспекторатите, има и превентивна улога. Се намалуваат прекршоците на законите, на мерките, но и на субјектите кои што мислеат дека може да ги прекршуваат законите, а при тоа да нема одговорност. Со новиот попримерлив кодекс за етичко однесување на членовите на владата и на функционерите именувани од владата, освен министрите и замениците министри, се офатени сите функционери именувани од владата, до најниско ниво. На овој начин ќе зголемиме транспарентноста и отчетноста на сите функционери и институции и ќе покажеме дека законот важи подеднакво за сите, дека не постои селективност во неговата примена. Ќе посочам дека пред извесен период веќе имаше разрешување на функционери кои што ги прекршија одредбите од кодексот, уште на самиот почеток на нашиот мандат. Транспарентноста и отвореноста се половина од борбата против корупцијата. Затоа владата донесе одлука со која сите надлежни институции, вклучително и општините и градот Скопје, се обврзани во рок од 30 дена да ги објават јавно на своите веб страници сите документи и информации поврзани со нивната работа. Дополнително, еден од условите за општините и предпријатијата основана од нив да добијат финансиска поддршка преку програмите на буџетот, но и од меѓународните институции, ќе биде почитување токму на оваа препорака од владата за нивна целосна отчетност и транспарентност, односно објавување на сите информации кои што треба да бидат достапни за граѓаните. Во ова, според нас, многу значајна конференција на Словена перспективи 2021,
Да ги подсетам тие што не следат дека ова не е прва конференција од овој вид, обично на крајот на годината или на почетокот од годината правиме една ваква конференција. Предходните настани кои беа во организација на Цивил во рамките на Freedom Festival, фестивалот на слободата, исто така има свој аспект кој се однесуваше на перспективите во 2021. Тоа се сите оние панел дискусии и конференции кои се однесуваа на пописот, на социјалната правда, на дискриминацијата, на изборите и на низа други теми кои беа покриени во текот на декември, практично месецот на човековите права според Цивил, нели, кога е и 10 декември меѓународниот ден на човековите права.